Прашањата мислам дека се преку 30-ина, многу прашања. Некои земји кои што испуштиле времето на соработката, сега сакаат се. Драго ми е што постои озареност, голема љубов, желба од двете страни. Само се отвараат прашања, дури отвараме прашања кои што мора прво да провериме колку сме капацитетни да ги изреализираме, но секако ќе зборуваме за економија, ќе зборуваме за енергетика, ќе зборуваме за култура, за размена на сите области, од област како што се здравството, образованието, искуства, соработки, кој социјалната заштита, сето она што е важно. Веќе се номинира дури заеднички домакинства на меѓународни натпревари спортски и така натаму и така натаму. Темите се тие. Драго ми е што ќе одржиме состаноци заедно со стопанските комори, претставници на бизнисот, заради тоа што сите граѓани на крајот, дали е во Република Северна Македонија или во Грција, очекуваат и економски придобивки од овој договор и верувам дека ќе ги добијат тие економски придобивки, заради тоа што договорот носи само добро и за нашите граѓани и за граѓаните на Грција. Така да ова е прва официјална посета на еден премиер на Грција, на Република Северна Македонија. Јас сум убеден дека ќе имаме пријатно задоволство сите ние, граѓаните пред се, од оваа посета и најавите на перспективите што се отвараат веднаш после оваа посета. Еве да ви кажам, првиот бран сега го очекуваме и се случува веќе. Најавите за инвестиции прво од 700 милиони евра до 1 милијарда е случување. Еве што се случува. Се случува сериозни странски инвестиции од грчка страна во нашата земја. Се случува дополнителна можност за регионална соработка и користење на европски фондови, како што се ИПА компонентите. Се случува искрена размена на искуство кое што постои и од нас и од нивна страна овде, помеѓу Република Северна Македонија и Грција, но и се случува можности да, кога имате двајца пријатели, да ви се случуваат и позитивни работи за кои што дури и не се надевате. Пријателството секој пат ношело придобивки, но ќе се случува и за јужниот дел на нашата земја и за југозападниот дел на нашата земја. По должината на граничниот премин, буквално со Република Грција, но јас верувам бенефитот ќе го почувствува и Централна Македонија, ќе го чувствува и Скопје, северниот дел на нашата земја, целата земја, заради тоа што инвестициите ќе се распространат на секаде, придобивките ќе бидат сеопфатни и верувам дека и како ќе биде убав импулс за развој на државата, кој што ќе биде од значителна помош на сите проектирани параметри да бидат така малку и убрзани и зголемени.